Слушај ги твоите омилени песни во живо. Нова Бубамара апликација. 10 Бубамара музички радија по ваш вкус. Симнете ја веднаш и вашиот мобилен веќе звучи поубаво. Бубамара, мобилна апликација. Слушај во движење. Бидејќи, нели, се направија многу работи оваа година, се измисли, да не ги кажам какви, се измисли и фонд за иновации. Нели, за да можеш да аплицираш таму. И ние решивме како тим на Златна Бубамара на популарноста и ние да аплицираме со еден изум. Овој изум овде, сега ќе направиме едно тест седење, ве молам да го поздравиме, се вика Смарт Кант. Овој Смарт Кант, сега ќе го видите. Ова е една фотеља. Кој сака може и од страна да ја види како изгледа. Како изгледа. Гледаш, ова ти е една фотеља која што е направена на принципот ја ли зборам, канта ли тропа. Базирана е на таа платформа, види колку е убава, нарачани се 120 нови. Ова е една фотеља, една мултифункционална фотеља. Да, и еве, гледате како изгледа? Еве, гледај каква кожа има. Телешка. Да, види каква телешка. Знаеш колку е тазе ова? Нема ти запоти гз ова. Не ме кабе гзот го испотивме, не. Кога ќе седнете, ај станете, дојде главниот, стана, седнете, чуф. Сакаш, овде, ова е телешка кожа, толку е тазе што кравата уште мука по телето. Уште мука кравата го бара, толку се тазе направени. И гледаш како е оптегнато. Например, не е згужвана, да кажеш, олабавена, и ако кивнеш да ја увлечеш унутра кожата, разбираш. Не, или нешто ако треба да се гласа за нешто многу битно и ќе ти се стегнат мускулите и ќе увлечеш кожата и после можеш да станеш со се фотељата, разбираш. Не, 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 не. Ова е, види. И ова овдека душечето е мемори, како се вика, мемори гз. Ти го памти гзот. Можеш после 15 години да дојдеш да твојот гз се мести, разбираш. Има и капак позади, си го ставаш капакот. Зошто е овој капак ставен? За да не може никој да ти види за кого гласаш, кога ги сликаш ноктите, кога сликаш напред, кога гласаш. Никој да... Или ако играш некоја игрица, па да ти види некој што игрица играш. Па како бе да ме види што игрица играм? Јас сум стигнал до главниот, да ме види како сум го поминал главниот. Значи, овака, така. И кога ќе отвориш, внатре е музичка кутија. Свири, остани ѓубре до краја, иде песната. Да? Не, не. Остани ѓубре до крај, иде. Исто свири и Воларе кантаре. Исто и таа свири. Пластична е, пластична, ништо не спроведува, значи струја не спроведува, ништо не спроведува, ни закони, ни амандмани, ни референдуми, ништо не спроведува. Зашто има канта позади? Па, гласаш, запишуваш и си го фрлаш позади. Па нема селјачина да ми фрла тука сегде. Позади си имаш канта, си го рециклира ѓубрето. Истото ѓубре тука си стои, разбираш. Овака, затоа е така направена. Ете, тоа е, може и на дизел да работи. Да. Елем нема да имаат никаков трошок. Збора дека Елем се вработувале вака или онака. Абе, тоа е нивна фамилијарна работа, тоа мене не ме интересира. Тоа си е, разбираш, гледаш. Сега имаме исто во план да правиме и табуретки за заменици, знаеш, малечки, троношчиња за заменици, и исто има смарт чучавец, исто треба да се прави. Тој чучавец ќе биде за сечија употреба, за секаква, ќе се вика Ерга Гомнес. Знаеш, тоа е добар чучавец. Да. А за странство тој што ќе го извезуваме, ќе се вика Бегаш Гомнес. Така се направени. И, значи, сите треба да ги употребуваме за да се направи, само вака ќе се направи таа кантонизација. Само вака може да се кантонизираме. Сите се плашат. Абе, што е кантонизација? Еве што ти е кантонизација! Секој да си брца у свој контејнер. И што си фрлил позади тебе, ќе си најдеш пред себе. Тоа е тоа. И доколку се јавите во наредните 5 минути, ова не е се, добивате железни опинци. Да. Многу се добри. Тие се, значи, многу се добри, зашто напред, они се ХТЗ опрема, разбираш? Они се метални, на пример, ти падне нешто, не може да те гази никој на нога. Жена ти на гости да те гази под маса, разбираш? Или некој да те гази да потпишеш, не може никој да те згазне, не осеќаш ништо, немаш гајле. Тоа е добро. Сите ќе викаат: „Е, Скопје тешки опинци те газат.“ Ама мунвок, знаеш како ќе го правиш? Да. И многу е добро за тоа и многу е добро за ослабнување, пошто се тешки и, знаеш, повише калории трошиш. Можеш да џогираш со нив. Да, тоа е како оној вицот што го прашале тој брат: „Како ослабна, бе?“ „Абе, вика, си купив едни опинци 500 евра и сега немам леб да јадам.“ Значи, али ова кога нарачате, ги добивате без пари. Многу е добро мобилен, ако ти падне, само подместуваш нога и пошто они се вака, знаеш како имате, како ти паѓа мобилното и можеш ти се враќа во рака, не можеш да го скршиш, исто е добро. И не само метал, ќе ги користиме во разни бои, сребро може да се премачкат, може и златни да биднат, а ако нема доволно материјали, за тоа се отвара рудникот во Иловица, да имаме доволно материјали. Слушај ги твоите омилени песни во живо. Нова Бубамара апликација. 10 Бубамара музички радија по ваш вкус. Симнете ја веднаш и вашиот мобилен веќе звучи поубаво. Бубамара, мобилна апликација. Слушај во движење.